Министерот за здравство бара од клиниката Козле да постапи по примерот на детската клиника која поведе постапка против двајца специјалисти за случајот со починатото 14-месечно бебе. Тој не е за бркање од работа и казнување на докторите, но смета дека треба да има одредени мерки и одговорност за овој трагичен настан. Таравари уште еднаш потврди дека имало лекарски пропусти за време на третманот. Од лекарската комора последно што кажаа е дека не можат некого да обвинат само врз база на извештајот без решение од министерството. И додека комората чека решение од Таравари, тој чека од директорите на установите каде било лекувано бебето да преземат мерки. Ние пуштивме веќе како министерство до лекарската комора препораки за одредени мерки кои што треба да се превземаат. Нашата цел е да воочиме дека превид може да направи секој доктор и тука е направен професионален превид, да се превземаат одредени мерки. Ја не сум за казнување или за отстранување од работа, меѓутоа одредени мерки мора да се превземат. Поради смртта на 14-месечното девојче од Гошинце минатата недела, директорот на детската клиника донесе решение за времено отстранување од работа и дисциплинска постапка за двајца лекари специјалисти кои на 3 октомври биле на смена и според стручната комисија формирана од министерството направиле превид во проценката за хоспитализација и детето не го задржале на болничко лекување. Од Козле пак негираат вина во нивните постапки, иако од комисијата и кај нив лоцираа системски, технички и стручни пропусти. 14-месечното бебе почина на 5 октомври на детска, каде било транспортирано од клиниката Козле во многу лоша здравствена состојба.